na kolena v molitvách pokajnička. Sprati sinom tvoj Isus da ne spasim pokoro demo tebe su tatko moj nebese. Koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, da bide volja ta tvoja. Kako na nebo to, tako na zemlja ta, tako i vo moje to srce, tako i vo sečije srce lebot naš nasušen. Daj njegoj denes i prostini i dolgovite naši, kako što i nije im gi prostuvame. И суштинско е да ги простуваме. Ако ние не им ги простиме, и нам нема да ни се прости на нашите должници. И не не воведи од искушение, треба да се одврземе од сите земни врски во мир и љубов. И не не воведи во искушение. Бог никого не искушува, тоа е суштината. Те искушува твојата поход, која зачнува и раѓа греф. И избави не од лукавиот. Значи само Исус има сила да ти даде. Да ти даде сила, да примиш сила, за да се извлечеш од калта во која се враќаш секој ден, од двоеницата која ја јадеш, од зборовите кои ги сееш и кои те врзуваат, навестување за разорнување на храмот во Јерусалим. Односно, тоа е разорнување на храмот. Бог не живее во ракотворни храмови, и кога излезе Исус од храмот. Значи, Исус доаѓа во храмот, ги подучува, тие го искушуваат. Сакаат да го фатат, и тој излегува од храмот. И тоа е целата суштина. По воскреснувањето, завесата се расцепува на две. Мртви воскресна, нели суштината? Мртви воскресна, завесата се расцепи. Кога излези Исус од храмот, и си одеше, му придоа учениците негови, за да му ги покажат градбите на храмот. Тие се уште се воскитуваат, и ние се воскитуваме, македонците. Имаме фрески икони, резби во храмовите. И се поклонуваш на создаденото наместо на создател. Целата суштина е во тоа. А Исус им рече, не го гледате ли сето тоа? И на едно место вели, да примат сила од озгора, да им го отвори умот да ги разбира писмата. Не го гледате ли сето тоа, да им ги отвори очите? Вистина ви велам, нема да остане тука ниту камен на камена да не биде урнат. Значи храмот е урнат. Прашање е каде е ковчегот на заветот. И сега ние во земна логика ако размислуваме. Ако е тоа левитите загубеното племе кој го носи ковчегот на заветот, па нема потреба повеќе од тој завет. Тоа е стар завет. Те сакам Исусе. И кога седеше неволји и прогонства. Значи храмот е урна, ти си сега храм. Христијанинот е храм. Бог не живее во ракотворни храмови. Тој може да живее во твоето срце. И кога седеше на Маслиновата гора, му придоа учениците негови насамо и му рекоа, кажи ни кога ќе биде тоа и каков ќе биде знакот за твоето доаѓање, за неговото второ пришествие и крајот на светот. И човекот тоа сака, кога ќе биде, како ќе биде. А ние повторно ќе речеме, ние сме овде во тело, нашата вистинска природа е духовна. Телесниот човек не го разбира духовното. Како можеш да разбереш дека горе е вечноста, љубовта е вечна, нашиот татко е вечен, ако пребиваш во него,
и во љубовта и ти стануваш дел од таа вечност, од телесната природа. Значи телото го враќаме во земја, од земја е. А душата чека суд. Кога? Те сакам, Господи. А Исус им одговори и рече: пазете се. Пазете се да не ве прелаже некој. Зашто многумина ќе дојдат во моје име. Тоа се луѓе во заедниците, разни мисионери, цркви, заедници поделени, говорејќи: јас сум Христос. И ќе прелажат мнозина. Јас сум Христов, јас сум Христос. Сатаната се преоблекува во ангел на светлината. Ќе слушате за војни, гласови за војни. Ние тоа го слушаме по Македонија. Секој 50 години има војна. Гледајте да не се уплашите, зашто сето тоа треба да дојде, но тоа не е уште крајот. И ние што само во Македонија, на македонскиот полуостров, и не е научена лекцијата. Дури и од постмакедонците, од македонците, вистинските, и постмакедонците, нашите соседи. И тие во образовниот систем ги учат децата, ги трујат дека тие се македонци, дека нема македонци. Македонци. Во грчкиот образовен систем, во бугарскиот, во албанскиот. А не знам, со србите имаме поинаков однос, затоа што тие едноставно не живееле веќе заедно. Реалноста дека нема македонци не им се сервира веќе, освен одредени кругови. И тоа е сатански трн кој ќе те труе. Зашто ќе се крене народ против народ. Тоа во Македонија го имаме царство против царство и на место ќе има глад, помор и потреси. Еве сега има потреси овде. Постојано удира таму околу Измир. Грција према Јонското море, врти Мавровско и натаму оди Хрватска, Словенија. Слава ти, Господ Исусе Христе, што ги држиш темелите на земјата. Тоа е само почеток на страдањето. Пазете сега, тогаш ќе ве предадат на мачење и ќе ве бијат. Дали ќе останете тогаш во Исус или ќе се предадете? И ќе бидете мразени од сите народи заради моето име. Заради Исус. Тогаш мнозина ќе се соблазнат, и еден со друг ќе се предаваат, и еден со друг ќе се мразат. Тоа веќе го имаме. Јас можам да раскажам многу примери. Многу лажни пророци ќе се појават и ќе прелажат мнозина. Многу цркви, многу заедници ги раскажуваат приказните телесно од Библијата, а не умеат и не знаат да ти покажат како вистински да му се предадеш на Исус, како вистински да бидеш Христос. Бидејќи беззаконијата ќе се умножат, кај мнозина љубовта ќе олади. Сега гледаме ова со короната. Љубовта на вистина е изладена. Доаѓа еден вирус. Луѓето се плашат да се гушнат. Семејства не се гледаат. Кој ќе издржи до крај, ќе биде спасен. Претрпивши же до конца, тој спасеција. И ќе биде проповедано ова евангелие, ова, за царството, по целиот свет. И веќе се проповеда. За сведоштво на сите народи. И тогаш ќе дојде крајот, за да слушнат сите, да го имаат изборот, гнасниот пустошник. Па тогаш, што го видите гнасниот пустошник како стои на светото место? Па тоа се сега за сега делови негови, водачи на заедници држави, организации, за која зборува пророкот Даниел, кој чита нека разбере. Гнасен пустошник краде, лаже, го продава својот народ, без да го прашам, уменува идентитети, мисли само на себе, дозволува Содома и Гомора и дроги. Базично сребролюбието е најголемо зло. Тоа ние го имаме. Нема потреба да бегаме на друго место. Тогаш оние што се наоѓаат во Јудеја. Пазете, зборува за јудејците. Во Јудеја. Која е таа Јудеја? Па знаете, тоа е Старозаветната црква, која го распна Исус. Тоа е Јудеја. Нека бегаат по планините. Кој е на покрив, нека не слегува да земе нешто од куќата своја. Не можеш веќе, немаш време да се врзуваш овде. Кој е на нива, нека не се враќа назад за да ги земе алиштата своји. Повторно ќе дојдеме до таа слика. Илија оди и му вика: Елисеј, дојди ваму. Елисеј работи нешто во полето и му вели: Елисеј, чекај малку, чекај сега.
чекај, да, нешто имам да завршам со мајка ми, со татко ми. А Илија му вели, што имам јас со тебе? Видете, нема веќе време, но тешко на бремените и дојлките во тие дни. Па затоа што за две души се грижите вие. Сега имајте го чувството за колку души се грижи Исус Христос и Таткото Небесен. Затоа молете се да не стане бегањето ваше зиме или во сабота. Што се однесува до христијаните, тие нема да бегаат, тие се камен. Камен на црквата Исусова, изграден. Тие се жив храм, нема потреба од бегање. Каде ќе бегаме? Ние сме во Исус. Исус напред, ние по Него. Зашто тогаш ќе има голема неволја, каква што немало од почетокот на светот, па до сега, ниту пак ќе има. Зиме или во сабота. Значи, љубовта ќе излади зима, сабота, врзани за еден ден, каде што тие не работат. Во саботата дали е дозволено да се чини добро или не. Иако не се скратат, оние дни никој не би се спасил. Слава ти, Господи Исусе Христе. Но заради избраните ќе се скратат тие дни. Зборувај ти низмене, нека секое слово ги допре сите оние кои имаат потреба от твојата љубов. Духот твој нека зборува, живо слово. Тогаш ако ви каже некој, еве овде е Христос, еве го Христос во нашава заедница, или таму е Христос во наша заедница, не верувајте. Зашто ќе се појават лажни Христоси, лажни пророци, и ќе покажат големи значи и чуда за да ги прелажат, ако е можно, и избраните. За да ги прелажат, ако е можно, и избраните. Слава ти, Господи Исусе Христе. Ете, однапред ви кажав, и така, ако ви речат, ете, тоа е во пустината, а пустината сте вие сега, не излегувајте, или ете, воскришните одеје, не верувајте. Зашто како што молњата излегува од исток и се гледа дури до запад, така ќе биде доаѓањето на Синот Човечки. Тоа е една силна светлина која се појави на небесата. Зашто каде што е мршата, таму се собираат орлите. И ние во Македонија имаме многу орли. И тука се случува вистинска армакедонска битка, духовна битка за души. Дојдена е Содома и Гомора, ве обезличуваат, ве бришат од овој список како македонци. Ви забрануваат јазик, име, идентитет. Ве чипираат, ви ставаат вакцини. Имаме пријател во Франција, вакциниран, ја става парата, стои тука. Те сакам, Господе Исусе Христе. Мојата вакцина е Исус Христос. Слава ти, Господе Исусе Христе. И веднаш помаките на тие дни, сонцето ќе се помрачи. Месечината нема да ја дава својата светлина. И ѕвезди ќе паѓаат од небото, и силите небески ќе се разнишаат. Тогаш ќе се јави на небото знакот на Синот Човечки. Знак на Синот Човечки ќе заплачат сите земни племија. Исус е нарекуван Син Човечки, зашто е слезен, се понизи себе си до смрт на крст. Го послуша Таткото Небесен, го даде својот живот за овците и својата душа. Ќе го видат Синот Човечки како доаѓа на небесните облаци со сила и голема слава. И ние го имаме тој момент. Значи, имав едно видение, се распаѓа овој свет како коцки од слагалка. Луѓето врескаат, што ни правиш, зошто, што сме ти сгрешиле, сакаме дома. Дома ви е доле во земјата. Тој зборува за небесно царство, за Божјо царство, да го бараме царството Божјо, да се влюбиме во Исус, да направиме свадба, да ни покаже каква е љубовта, кога двајца се сакаат на почетокот. Слава ти, Господи Исусе Христе. И ќе ги испрати своите ангели со силен трубен глас и ќе ги соберат неговите избраници од четирите ветра, од едниот до другиот крај на небесата. И кој ги гледат овие работи, ви изгледат како некој филм. Значи, Холивуд направи светата гора лажна. Многу филмови на тие катаклизми и краеви. Секаде таму се вметнати некои сатански елементи. Не размислувајте, песните, пола индустрија што е, песни, се сатански. Зборуваат дека не постои Бог. Само проверете ги текстовите на песните на англиски, па и на нашите песни, например, на Бело копче. Таа бело дугме, така наречена. Видете што пеат тие. Што пеат тие?
Тоа што го пееш, тоа ти се случува. Научете ја параболата на смоквата, нова слика. Една смоква не дава плод. Штом ќе се подмладат незините гранки, а ова е другото. И пуштат лисија. Знаете дека е близу летото. Па така кога ќе ги видите тие знаци, љубовта излади, омраза, војни, земјотреси, небото ќе се помрачи. Месечината нема да свети, ќе се растресе се. Знаете дека е близу. И сеќаваш дека цветот е кинизан. Кога ќе ги видам луѓето како некои животинки без љубов, како некои животинки без љубов, се глодаат едните со другите. Кога ќе видите дека смоквата пушти лисија, знаете дека е близу летото пред вратата. Вистина ви велам, нема да мине овој род, се додека сето ова не се исполни. И еве го тој стих. Небото и земјата ќе минат. И сум го видел тоа во визија. Заминуваше овој свет. Неколку дена не можев да се свестам. Се распадна како некои прашинки. Но зборовите мои нема да минат. Ова не минува. Ова е живо слово. Ако го научиш тој принцип, да живееш според словото, да останат словата во твоето срце, ти ќе бидеш Исусов ученик. Ти ќе имаш мир. Мир, трпение. А за тој ден и час никој не знае кога ќе биде. На учениците им го кажува, ниту ангелите небесни, туку само мојот Отец. Тоа е да научиш да живееш секој ден. Не се грижете за утре. Утрешниот ден ќе се грижи за своето. Да живееш во доверба, доверен во Него собственост и Неговата волја. Но како што беше во деновите на Ное, така ќе биде и при доаѓањето на Синот Човечки. Зошто како што во деновите пред потопот јадеа и пиеа, се женеа и се мажеа до оној ден кога Ное влезе во ковчегот. Продаваа и купуваа, има на едно место. И не сватија дека, додека не дојде потопот и истреби се, така ќе биде и доаѓањето на Синот Човечки. И сега сакаат да променат да нема фамилии, семејства. Родител еден, родител два, сатанска збирштина за пари го продава својот народ. Гнасниот пустошник е тој. Тие се неговите слуги. Ќе дојде уште еден на крајот со чиповите, со вакцините. И ќе ве натера да му се поклоните на вакцината. Може. Те сакам, Господ Исусе Христе, на ликот над зверот. Тогаш ќе бидат 20 земени на нива. Еден ќе биде земен, а другиот ќе биде оставен. Две жени ќе мелат со рачна мелница, едната ќе биде земена, другата ќе биде оставена. Секој самиот за себе одговара. Па така, бидете будни, зашто не знаете во кој час ќе дојде вашиот Господ. Треба да значи да бидеш буден. Не е физички тоа, духовно. Да размислуваш. Е, например, кога ќе ме натерат да лажам заради некои световни состојби, интриги. Знаете, не се чувствувам добро. Зашто да зборовите ќе бидете оправдани. Ти барат однапред да им кажеш, а библискиот принцип, од каде ја знам, затоа ти вели да не се заколнуваш, се врзуваш во зборовите. Знаете го и ова. Христов слуга треба добро да размисли што зборува. По зборовите се врзува за овој свет. И се што ќе врзе на земјата, ќе биде врзано. Ќе бидеш врзан, не можеш да одиш на небесата. Кога домакинот на куќата би знаел во кој час ќе дојде крадецот, тој би останал буден и не би дозволил да му провалат во куќата. Затоа и вие треба да бидете подготвени, зашто Синот Човечки доаѓа во часот кога не го очекувате. Ете, тоа е суштината. И сега ти зборува за верен слуга. Кој е пак тој верен и мудар слуга на Исусов слуга, кој ќе го постави господарот негов над слугите своји да им дава навреме храна духовна. Значи, ти треба да бидеш слуга, да служиш. Си бил слуга на гревот, роб на гревот, сега роб на неговата праведност, роб на Исус. Да му служиш, да го слушаш, да научиш покорна. Покорете се на Господа и тој ќе ве подигне. Испротиставете се, понизете се пред Господа и тој ќе ве понигне. Покорете се на Господа, испротиставете се во Јаков. На сатаната и тој ќе побегне од вас. Сатаната е внатре во тебе. Тоа што е степенот на нелјубов, стариот човек, блазен на тој слуга, кого кога ќе дојде господарот негов го наоѓа дека постапува така, навреме им дава храна. Вистина ви велам дека на целиот свој имот ќе го постави. Тогаш стануваш со наследник Божји, сотрудник,
сакаш да го работиш тоа, си станал веќе. Ако пак тој слуга е лош и си рече во срцето свое, господарот уште не е ме гледа Господ, сега нема да дојде, да ја да си поуживам, почне да ги тепа другарите своји, да јаде да пие со пијаниците. Абе, чекај сега, Господе, кај ме најде денес. Господарот на тој слуга ќе дојде во ден кога тој не го очекува. И во час што не го знае. Вечера следнав еден човек овде на плажата, зборуваше за принцип на молитва кој му се јавил, базично тој е православен. Но видете, му се јавил духот. Тој исто рече, луѓето живеат колку што заслужиле. Тоа е народски кажано. Колку што можеш да се развиваш, ако не можеш понатаму, телото се дава на сатаната, на земјата се дава. Па размислете каде е сатаната. Тој е фрлен на земјата. Тоа е земјата, има малку време. Во земја се враќаш или кај сатаната, или во дух се враќаш кај Исус Христос. Но тоа е друга приказна. Господарот на тој слуга ќе дојде во ден кога не го очекува и ќе го расече на две и ќе му даде удел со лицемерите. Значи лицемерно братољубие, што го има по заедниците, гнасниот пустошник. Ќе биде плач и крцкање со заби. Те сакам, Господе Исусе Христе. Ние зборуваме за принцип да примиш сила од Исус, за да можеш да кажеш: бегај од мене, сатано, и не се враќај повеќе. Излези од мене, стар човеку, што немаш љубов, што си лицемер, што немаш сила да простиш. Но кој е тој што треба да избега? И како на вистина да избега? Имаш ли сила да го избркаш самиот? Имам ли на вистина власт против него? Во Јаков се вели: покорете му се на Бога. Противставете се на ѓаволот и тој ќе побегне од вас. Јаков 4:7. Значи треба да му се покориш на Бог. Почетно, покорност кон Отецот и Исус. Тоа е послушност. Послушност, враќање во односот татко-син. А ти кого слушаш? Исус или себе си се слушаш? Исусовата ја извршуваш или својата воља, својата желба, намера? Тоа е важен момент. Во осмиот стих се вели да се приближиме кон Бога и тој ќе се приближи кон вас. Јаков 4:8. Пред тоа во духот на овој свет си тераме по свое. Телесни, далеку сме, одалечени сме од Исус и тераме како што ние сакаме. Има некој Исус таму, некој во некој ѕид, во некоја црква, бе знам, сум слушнал за него, сега немам време, чекај бе дечко, чекај бе Господе. Овде се работи за блискост, приближување, заедништво, помирување, роднинство, деца на светлината, Ефесијаните 5:8. И татко кој ќе ги утеши срцата наши, татко кој ќе ги утеши срцата наши. Пазете, те сакам, Господе Исусе Христе. Ефесијаните 7:22. Дали си блиску, дали си близок со Бог Таткото, Отецот Исус? Тогаш Исус ќе биде секогаш блиску до тебе. Потоа се вели да ги исчистиме рацете, нарекувајќи не грешници и не прекорува, да ги поправиме срцата. Ете, тоа е суштината, да го поправиш твоето срце. Јаков 4:8. Да не имаме тесно, тврдокорни, немилостиви, тврди срца. Бегај од мене, сатано, од мене, од тебе, од моето и од твоето срце. Кого всушност ти гониш од себе? Од срцето човечко излегува тоа што те осквернува. Сета нелюбов, себелюбие, Марко 7:23. Што излегува? Омраза, злоба, пакост, неприфаќање, нелјубов, гнев, љубомора и така натаму, цел куп темноини. И тоа те осквернува. Тоа е тоа што треба да излезе, да побегне од тебе. Бегај од мене, сатано, во името Исусово. Понатаму се вели да се понизиме пред Господа и он ќе не подигне. Јаков 4:10. Понизност и подигнување во духот. Покорност, приближување, исчистување, да ги поправиме срцата,
кај механичарот поправувач на срцата Исус, да се понизиме кон Отецот и да се спротиставиме на дјаволот. Тоа е избор по собствена волја. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово и не се враќај повеќе. Исус живее во твоето срце. Излезе од храмот. Го поправам срцето и се му предавам на Исуса. Го предавам стариот грешен, своеглав човек од себе си. Го бркам. И Исус прави сокровиште во моето и во твоето срце. Ете, тоа е процесот. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово. Бегај од мене, ти стар, грешен, блуден, телесен човек. Сакам да се родам во Духов Исусов, од дозгора во дух, во вода и дух, да бидам син Божји, кого го води, управува, учи, насочува, владее Духот Божји, те сакаме, Господе Исусе Христе. Приближете се кон Исуса, дојдете при мене сите, вели Исус, да ги укрепиме своите срца во Него. 5:8 Јаков. Да го укрепиш срцето во Исус, да се оставиш стариот ти, да се изгониш себе си од себе си, да се облечеш во љубов, во новиот човек, да се крстиш со крстението Исусово, да умре стариот човек. Некако што сакам јас, нека биде твојата волја, татко мој, бегај од мене, Сатано, во името Исусово и не се враќај повеќе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Моето срце му припаѓа на Исуса Христа. Амин до Божиот царство небесно. За секогаш Исус, ете, кој треба да избега од тебе. И како се приближуваш до Исус и живееш едно со Него. И ние повторно ќе се вратиме, кога излезе Исус од храмот. Исус излезе последниот пат, садукеите, фарисеите го искушуваа, не сакаа да признаат, да примат. Потоа го распна, го избраа Бараба и денеска се уште си ги цитаат. После 2000 години, истите писма, врзани се за земниот Ерусалим. Ние зборуваме за Ерусалим на небесата. Тогаш тој што е во Јудеја, пазете, нека бегаат по планините. Јудеја е старозаветната црква. Тоа е Аврамовата црква, Мојсеевата заедница. Но на Мојсеевиот стол седнаа книжници и фарисеи. И тие се тие кои ќе бегаат, бидејќи тие зборуваат, а не извршуваат. Христијаните на Исус нема да бегаат. Ние стоиме на карпата на Исус. Се можам, се со Исуса Христа кој ме крепи. На апостолите му велат, па каде ние да одиме? Да не сакате и вие да си побегнете, да си одите, им вели Исус. Ние немаме каде да одиме, ти ни зборуваш за живот вечен. Портата на спасението, Исус, каде ќе бегаш, каде ќе одиш? Те сакам, Господ Исусе Христе, силата Исусова врз секој оној кој ќе рече, Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Љубовта Исусова, мирот Исусов, исцелување за секој оној кој ќе каже, простувам, не осудувам, се покајувам за своите гревови, за гревовите на моите предци. Благослови го овој македонски полуостров, каде што си го запишал овде. Грците, бугарите, србите, албанците, македонците, да си простат едни на други. Да не негираат, да не ја водат сатанската стратегија на омраза. Македонците существуваат. И јас сум македонец. Повикувам кон Исус, како што сум и етнички македонец. Те сакам, Господ Исусе Христе, слепи водачи, гнасниот пустошник ке лаже, ке краде, ке негира, ке има лицемерно братољубие. Значи лицемерното е плач и крскање со заби. Те сакам, Господ Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Христе. Им удел во лицемерите, ке го расече лошиот слуга на две. Удел со лицемерите, плач и крскање со заби, да тврдиш дека нема македонци. А овде е запишано е лицемерство. Те сакам, Господ Исусе Христе, оставам се во Твојата љубов, се во Твојата волја, покорен сум Ти, понизен, прости ми за се. Те молам да ни простиш за Антиох Епифан, за сето она што им го правил на евреите, да го тргнеш од македонците. Мир, љубов и сила Исусова за сите, за секогаш Исус. Амин до Божиот царство небесно.
Slava ti, Gospode Isuse Hriste. Amin. Isuse, Isuse i samo Isuse. Amin. Nebesen se vraćam bak kaj tebe. Da prostuvam me nauči si te da ga ljubam kako ti će da Boži si te smevo ljubov ta tako moj nebese. Me oblea mir od svoj.